Почитувам професоре доктор Блажо Боев, ректор на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, и морам да потенцирам прв академик од областта на геологијата во Република Македонија, што представува значаен исчекор за не само за во научен смисла, не само за Универзитетот Гоце Делчев во Штип и за Факултетот за рударство и геологија, на кој сите овие години работеше и твореше, туку и пошироко за целокупната геологија и рударство, кои се сродни дисциплини. Затоа уште еднаш би сакал од своје лично име и од името на сите вас пред неговиот пристапен говор во Академијата на науки и уметности на Република Македонија, уште еднаш да му честитам и да му посакам плодна и успешна работа. Почитувам професор доктор Дејан Мираковски, проректор на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, почитуван доктор Ејуб Латифи, советник за минерални сировини на министерот за економија во владата на Република Македонија, почитуван Николајчо Николов, председател на Асоциацијата за рударство при Стопанската комора на Република Македонија, почитуван Јетон Кучи, раководител на секторот за минерални сировини при Министерството за економија, почитуван Горан Серафимов, председател на Здружението на рударски и геолошки инженери на Македонија, почитуван Науф Баара, директор на Геолошкиот завод на Република Македонија, почитувани гости и пријатели. Дозволете ми од името на Организационниот одбор и свое лично име средечно да ве поздравам и да ви посакам пријатен престој во убавата струга. Денес го отвараме 11-то стручно советување со меѓународно учество за подземна и површинска експлоатација Подекс Повекс 2018 во организација на Здружението на рударски и геолошки инженери на Република Македонија и Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Започнавме скромно во 2007 година како интерно советување поврзано со проблемите од подземната експлоатација на минерални суровини под покровителство на рудниците Саса излетово од пробишти. Од 2012 година советувањето го проширивме и ја офаќа комплетната проблематика врзана за рударскиот сектор, не само подземната и површинската експлоатација, туку и подготовката на минерални суровини, вентилацијата и заштитата при работа, заштита на животна средина, геолошките истражни работи и друго. Денес Подекс Повекс е етаблирано како респектабилно советување од меѓународен карактер. Најдобар доказ за тоа се пристигнатите трудови и учеството на наши колеги од Франција, Полска, Чешка, Република Ирска, Словенија, Бугарија, Србија, Косово, Босни и Херцеговина. Основна мисија и цел на ова меѓународно советување е преку размена на искуства и трансфер на знаење, континуирано да ја унапредуваме струката, воспоставувајќи нови, повисоки стандарди во духот на времето во кое живееме и работиме и предизвиците со кои се соочуваме. Меѓу другото, овде пред се мислам на интензивниот пораст на свеста за потребата од чиста и здрава животна средина, која од ден на ден се преточува во се построга законска регулатива, која секој сериозен инвеститор и сите ние како струка мораме да ја почитуваме. Рударството, барем во Република Македонија, е најрегулираната индустријска гранка која е под постојан надзор на инспекцијски органи. Според законската регулатива, која е потполно согласена со европските директиви за заштита на животната средина, секој рудник е обврзан да поседува А интегрирана еколошка дозвола, за чие добивање е неопходно да се исполнат многу строги еколошки стандарди во поглед на влијанието врз околните површински и подземни води, воздухот и почвата. Но неинформираноста и дезинформациите неоправдано создаваат негативен став кон рударството од страна на граѓанските здруженија за заштита на животната средина, кои потоа истиот го пренесуваат на пошироката заедница. Ова е тренд не само кај нас, туку и многу пошироко во Европа и светот. Од друга страна, нашиот модерен начин на живење почива на се поголема потреба од минерални суровини. Потребата од истите рапидно расте од ден на ден. Поради ова, неопходно е да се свати дека борбата за здрава животна средина не е ничи ексклузивно право, само работејќи заедно како струка, граѓански здруженија и државни органи, можеме да обезбедиме и одржив економски развој и здрава животна средина. Македонија, како и сите балкански земји, има значаен потенцијал кога е во прашање минералното богатство. Рударството може да биде и е значајна компаративна предност за побрз економски развој на земјата.
Отворањето на нови рудници може значајно да влијае врз зголемувањето на бруто домашниот производ. Рудниците треба да се гледаат како економски локомотиви за побрз економски развој не само на регионот во кој се лоцирани, туку и на целокупната економија. Ваквите инвестиции, реализирани според невисоките европски и светски стандарди, со целосна примена на добрите достапни техники, можат да донесат не само директен, туку и индиректен економски бенефит пред се во развојот на низа мали и средни фирми, чие работење ќе биде во функција на задоволување на потребите на рудниците од аспект на услужни дејности, резервни делови, репроматериали и друго. Исто така, многу значаен е и придонесот во отварањето на нови работни места за високообразован и квалификуван кадар од многу различни профили. Ако се земе предвид дека платите во рударството, во рударскиот сектор се значајно над државниот просек, тоа неминуно води кон зголемување на личниот стандард на вработените и нивните фамилии. Но да се вратиме на она зашто овие два дена ќе се дружиме во убавата струга. На овогодишното советување пристигнаа 37 труда од 6 земји од регионот. Исто така, овде се присутни скоро сите позначени комерцијални фирми од рударскиот сектор кои екзистираат во држава, во државава и регионот. Со нивните штандови и видеопрезентации на кои им обрнуваме поголемо внимание при оформувањето на годинашава програма на советувањето, размената на искуства се надополнува со најновите трендови во производството на рударска опрема и развојот на нови технологии. На крај, сакам да упатам голема благодарност до сите спонзори на ова советување, начело со Златните, Рудник за олово и цинк Саса Македонска каменица, Бучим Радовиш, Мервенен комбинат Прилеп, Булмак 2016 Пробиштип, Детонит Радовиш и Мецо Минерал Скопје. И сите други кои во рамките на своите можности со години наназад покажуваат сенс и разбирање, подржувајќи го ова советување во интерес на унапредувањето на струката и во воспоставувањето на нови повисоки стандарди. Сосема на крај, уште еднаш да ве поздравам и да ви посакам. После два дена, струга да ја напуштите пред се со убаво чувство на незаборавна дружба и секако збогатени со нови сознанија кои сите нас ќе не направат подобри и попродуктивни во струката. Благодарам.